Пендаровски продолжува да биде дел од хибридниот режим од заробената држава и одлучува да му го даде мандатот на лице кое што нити учествувало на избори, нити пак ја побарало довербата, нити пак има било каков народен кредибилитет и легитимитет да биде тоа што, еве, како што вие велите, за еден час од сега ќе го добие мандатот. Очекувам да продолжи заевизмот, бидејќи освен оној поклон кој што го видовме, освен обраќањето кон неговиот претходник со председателе, ловориките и гларификацијата, друго ништо не слушнавме. Видовме некои луѓе кои што биле во подолните ешалони на СДСМ, кои што сега се во извршниот комитет на или како се вика, извршниот одбор на СДСМ, кои што му даваат поддршка на Ковачевски, така што, ако ме прашате дали очекувам некој поголем преслед, мојот одговор е не очекувам, напротив, очекувам продолжување на слободниот пат и продолжување на заевизмот, кој што беше жестоко поразен на два пати во првиот и во вториот круг на последните локални избори.